Денеска е 10 март, четврток. Вие ги следите вестите на телевизија Свет. Со настаните почнуваме по рекламите. Останете со нас да видите што имаме подготвено за денес. Денеска во основното училиште Методи Мицевски Брицо во општина Лозово пред учениците се одржа презентација на проектот превенција од никотиноманија. Проектот е реализација од страна на учениците од основното училиште Методи Мицевски Брицо во соработка со секторот за внатрешни работи Штип, одсек за превенција. И полициската станица од Свети Николе преку Министерството за внатрешни работи учествува во едукација на најранливата категорија учениците. Учениците денеска имаме на презентација за проект превенција од никотиноманија кај младите. Проектот се реализира во соработка помеѓу основните училишта и одсекот за превенција при СВРЈ Штип преку полициска станица Свети Николе. Што значи превенција? Ајде да видиме дали вие имате некои мислења што значи зборот превенција. Заштита. Да, точно. Зборот превенција значи заштита. Целта на овој проект е правилно да ги насочиме учениците преку информирање и едуцирање за штетните влијанија на пороците, цигарите и пушењето. За избор на здрави животни навики, исто така со вклучување на самите ученици како едукатори на своите другари во училиштето. Владата донесе одлука и акциски план со кој се предвидува вработување на 112 поранешни припадници на професионалниот состав на армијата на Република Македонија врз основа на законот за служба во армијата на Република Македонија. Предвидено е овие 112 лица да бидат вработени во поголем број државни институции, и тоа 19 во институциите во Министерството за здравство, други 19 ќе бидат вработени во рамки на управата за извршување на санкции, 45 во судска полиција, останатите 29 ќе бидат вработени во Министерството за одбрана, и тоа дел од нив ќе останат во работен однос со Министерството за одбрана, а за дел од нив врз основа на понатамошните потреби на други државни институции и вземната согласност и на институциите и на лицата кои партиципираат, постои можност да бидат преземени во други државни институции. Со вработувањата на овие 112 поранешни професионални војници се комплетира онаа група лица на кои на некој начин им беше доведен статусот во предизвик. Нема работно место, сега се комплетира целиот тој процес и е директен позитивен одговор од страна на владата на барањата на професионалните војници, а е дел од една поширока палета на мерки и активности насочени кон подобрување на статусот на професионалните војници во Република Македонија, се наведува во соопштението. Инаку се работи за лица кои што го исполнили професионалниот договор за служба во армијата и со нарушување на старосната граница од 35, односно 38 години, тој договор престанал да важи и потоа станале невработени, а врз основа на законот за служба во армијата на Република Македонија поднале барања за вработување во државните институции.
Европскиот парламент ја усвои со широко мнозинство резолуцијата за Македонија, предложена од европратеникот Иво Вајгл. Во резолуцијата е дадена уште една седма поред препорака до Советот на Европската Унија за почеток на преговорите за членство на Република Македонија во Европската Унија, но оваа препорака е условена со одржување на фер и демократски избори. Финалното гласање на резолуцијата се повтори на два пати, откако првиот пат дел од европратениците кои беа против резолуцијата изразија сомнеж дека нема мнозинство за неа. Во повтореното електронско гласање од 509 европратеници, 404 гласаа за резолуцијата, 76 против и 29 беа воздржани. При гласањето беа отфрлени сите 9 амандмани предложени од страна на европратениците на Обединетата Европска и Нордиска Левица, во која најбројни се европратениците од Грција. Тие најмногу се однесуваа на добрососедските односи, проблемот со миграцијската и бегалската криза и противењето на членството на Македонија во НАТО. Статистиката покажува дека од 40 до 50% од децата што се на диализа имаат некаква развојна аномалија на бубрезите и на уринарниот тракт. Една третина од децата кои се презентираат со клинички знаци на инфекција на мочните патишта имаат некаква вродена аномалија на бубрезите и на уринарниот тракт. Многу е битно рано да се превенира бубрежната болест. Се уште во Македонија проблем се вродените аномалии на бубрезите и на уринарниот тракт. Фокусот на годинашното одбележување се децата и бубрежните болести, а мотото е децата и бубрежните болести дејствуваат навреме за да ги спречиш. Во Македонија постојат можности за рана детекција на бубрежните болести уште кога бебето е во утробата на мајката и во текот на детска возраст. Процесот на трансплантација треба да продолжи додека не биде готов новиот центар за трансплантација, бубрези да се трансплантираат во предстојниот центар. Во претходните 9 месеци не е направена ниту една трансплантација од обезбеден орган. Со оваа информација го завршуваме информативниот блок. Останете со нас, во продолжение следуваат вестите од спортот. А еве што имаме од спортот за денеска. Трајчевски респект за реновано бодовите за нас. ПСЖ со сите сили по Пјаник. Една ама вредна одбраната на голманот на Струмица во најдобрите за февруари во СЕХА. Работнички и Ренова во сабота ќе го отворат 22-то коло од првата фудбалска лига, а романтичарите посакуваат триумф при враќањето на арената Филип II. Стрелецот на изравнувачкиот погодок од дуелот со Шкупи Душко Трајчевски верува дека работнички ќе им се врати на победите, иако максимално го респектира тимот на Ренова. Вардар во следното коло му гостува на Младост Царев Двор, Шкендија исто така ќе биде гостин на Металург. Шкупи ќе го пречека Силекс, а Брегалница ќе ги одмери силите со Хоризонт Ново. Пари Сен-Жермен се пласираше во четврт финалето од Лигата на шампионите, но раководството на францускиот првак веќе ги насочува погледите кон следната сезона, планирајќи ги клучните засилување за играчкиот кадар. Понудата е многу интересна, бидејќи французините го нудат Рабио, потоа левиот бек Дине, кој сезонава настапува за позајмица од ПСЖ во Рома, како и дополнителната уплата од 15 милиони евра. Ставот на Лучијано Спалети до сега беше јасен, Пјаник не е за продажба, но останува да се види дали раководството на Рома би можело да реагира и да ги финишира преговорите со ПСЖ, бидејќи волчицата би добила две квалитетни засилувања, плюс значителна сума на пари за босанскиот интернационалец. Како што велат народски, една ама вредна голманот на Макс Струмица Васо Димитров, иако доби мала минутажа од тренерот на дуелот на гости кај Веспрем, што се одигра на почетокот на февруари во рамки на регионалната СЕХА лига, неговата одбрана на зицерот на Андреас Нилсон кон крајот на првото полувреме се најде во топ одбрани на лигата на изминатиот месец. На тогашниот надпревар Макс Струмица беше декласирана со 50-16. На шестата позиција се најди одбраната на Страхиња Милик на надпреварот помеѓу Вардар и Борац. За крај проследете временската прогноза.
Денес имаме претежно облачно и посвежо време со врнежи од дошт, особено предпладне. Повеќе врнежи се очекуваат во североисточните делови. На планините врнежите ќе бидат од снег, ќе дува слаб до умерен ветер претежно од западен правец. Максималната температура ќе биде во интервал од 6 до 11 степени. Утре ќе преовладува променливо облачно и потопло време со сончеви периоди. Во сабота попладне и во недела под влијание на нов влажен бран повторно ќе има врнежи од дошт, кои на повеќе места се очекува да бидат пообилни, особено во југоисточниот и источниот дел на земјава. Со информациите за времето го завршуваме денешното издание на вестите. Аз ви благодарам за вниманието. Со нови информации веќе утре во истиот термин. Станете понатаму со програмата на телевизија Свет. Пријатно!